Dobar den, ljubav den, vo среда попладне на квечерина, заедно со вас, драги наши, и се разбира мојот и ваш гостин, кој што во ова попладне во среда или на квечерина ќе ви ги разубавиме минутите заедно со нас. Знам дека денеска ќе ви бидат овие работи што ќе ги видите ексклузивни, заради тоа што на вистина, еве ги имаме токму тука на нашите простори и дофатливи за вас. Верувајте ми дека денеска се чувствувам како кралица, не заради ова, за да наметнам некоја си темпо дека сакам да бидам кралица, но наспроти на сето тоа, сакам да ги представам оние работи кои што тука на масичката стојат и се навистина интересни и доликуваат на една кралица, а и зошто да не, нели македонската престолнина Пела и кралицата од Пела за сите популярна, рековме, наша македонска и убава. Па, драги мои, мене ми е мило што токму во нашата емисија, во наквечерина во среда, мој и ваш гостин е една специфична личност, специфична говорам во однос на она што тој го изработува со своите раце, со својот ум и големата креативност. Производи од бакар и полу скапоцени камења кои што на вистина му даваат на накитот уште поголема убавина или одбележие. Му велам добар ден на Ромео Ацевски Аспар. Добре ми дојде. Пред се поздрав до вашите гледачи. Добро ве најдов. Прво морам да кажам дека изгледате како кралица. Благодарам, благодарение на тебе. Денеска изгледам како кралица со овој убав накит на мене, кој што ти го изработуваш. Да почнем. Прво да кажам, да се извинам, бидејќи толку голема тежина, еден голем товар донесе од производи кои што еве ја красат нашата масичка, но верувам и многу дами ќе бидат облагородени со ова нешто. Ова е само дел, еден мал дел од сето она што го работам и што го имам. Како љубов, пасија. Најубо нешто тоа може, а се види, се ги реклама, а си направам условно. Така. На мојот профил како Ромео, препознатлив. Така. Значи нема да се заборај, тој сум тие што сакаат може да ме побарат за пријател, па ќе видат многу повеќе него што имаме тука на маса. Ромео, секогаш упатувам едно прашање кон луѓето кои што се наликом на тебе или луѓе кои што произведуваат тебе, производи самите. Љубовта кон ова совршено нешто е наследно твое лична желба или подршка од некоја личност која што тебе ти идол? Ова дојде чисто спонтано. Бакарот, ај само тоа прво тоа да окажам, дека редко кој знае дека бакарот е има лековити својства. Бакаро го регулира притисоко, лечи од реума. Значи тоа обшто, а сега како и најново, обшто во светот е тренд бакаро накитот бакар. Бакаро почнав да го работам чисто спонтано. Дојдов до некој парченце бакар. За стрејќа моја секаде кај шо сум модел, сум купувал алати. Не знаев зошто, меѓутоа тие алати си го најдеа својето место. И прво што направив Белегзија. Белегзијата е виде кирката. Значи, перфекционист и кирката и сина. И други оси можам да речам, јако е тој шведска. Остана така, тото шо правиш, работам нешто. Интересно и продолжи да работиш. Го направи вторио, втората Белегзија, да речеме. Чупето го бендиса нешто, то ми даде елан, ми даде волја. Зедов едно парче бакар и веќе почнав со изработка, со гравирање, со и така натаму. Тоа беа првите почетоци, отприлики пред 3-4 години. Значи, самиот од себе, без да се
да е тоа наследен занает, како што пујунджиите тоа го прават, нели наследен? Чисто сами од себе, што е најинтересно, овај принцип, овај начин што почнав да го работам, редко кој го работи. А сега тоа почнам со чисто рачна гравура, гравирање на бакара. Меѓутоа, како што одев погоре, осетив потреба дека мора да се посовршува, да речам. Ам почнав со прање на калапи, со преса три атмосфери. Веќе почнав да добивам и во време, и количински. Уште една фаза, почнав тој начин го работаат босанците, ги пратовни и ги звињата, со чукање на бакара. Така, во Сарајво сме имале прилика да се напиеме на башчарши. Ето, тие ги звињата. Тие убави ги звињата. Да. Почнав, тоа е трета техника. Почнав и на тој начин. Четврта техника е со бакрори, со длабење на бакара. Така. И тоа значи четири. Петти начин е обична жица, меѓутоа добива свој лик. Изгледа необично. Изгледа необично. Така. Значи, веќе се проне во себе си. Меѓутоа, со теко на работењето, ја осетив и недостатоците. Бакаро мора да се омекне. Тоа сакав како второ прашање. Значи, има ли подготовка за ова? Значи, треба ли да се омекне? Кој е начин, до кој степен се има големи, има големи, големи подготовки, заради тоа што бакаро мора да омекне. Бакаро е крут. Кој ќе работам, кој ќе гравирам, знај да пукни или кој ќе го виткам, знај да добие сосема друг облик. А тоа се работи на температура од 400 до 600 степени. И тука има работи кои не ги знаев. Меѓутоа, полека се надградува. Во посебен сад се прави се тоа? Имам... Или како туна... железото на наковална? Не. Има начини. Има на плинско, например, оно што е за скара. Така? Речеме, тука така. Може да се на добие директно. Плотни. Да се добие директно таа температура. Јас имам машина на која развива 400 степени. Тоа е тунел. Од овде се, ама другата страна е веќе... Како фурна, во која што се буквално, подготува. Буквално така. Како фурна. Тоа е тунел, кај што овде се, ама таа страна ми излегла. Значи, сплет на околности, стигнав до да можам да си играм со бакара. И се најдов себе си во... Не се најдов, едноставно си најдов некоја занимација. Сега ти е секое ново нешто како ново дете. Некоја нова импресија, ново нешто, ново изненадување. Сега доволно ми е да го фатам парчето и веќе првото сечење и веќе се ствара нештото. Ала и се најде у себе си во смисол децата многу пати, кај е тато го нема тато. Кај си тато долго работилница? Одмараш. Јас задлабам во нешто. Значи сето тоа те одмара. Буквално ме одмара. Така. Е сега не само бакаро. Сега почнав да работам, веќе имам и производи од месинг. Набавив опрема специјална за позлатување и посребрување на бакара на база на електролиза. Со специјални химикали, готов производ бакарен. Да се посребри и позлати, така. Значи, одам се погоре и погоре во однос на металот, па после ќе зборам. Ке даде Господ да види ми и такво нешто. Има. Ромео, дали е на таков принцип работени ореолите во црквите, каде што се става? Тие со чукање. Со чукање, така. Значи, тоа ама посебно. Тоа е стара техника. Стара техника на изработка. Ја работам и таа техника. Ова што е на пафтите, да. Да не ги размишаме. Добро. Само да покажеме добро. Да не ова е пафта работа на тој начин. Значи на тој начин со удирање. Исто како тие ги. А многу интересно со толка ви убави шари направено. Тоа е среќа моја, реков. Шетав условно да не испадни фалање ни свето. Ни сегде во Австралија престојував на пример околу 4 години. Купував алати, не знам зошто ги купувам. Купувам ножици кои сечат, да. Благодарение на тие алати веќе зедов. Можеш да работиш, така. Па после тоа,
почнуваат пресид утре атмосфери, па тунели, па и така натаму, и така натаму. Како се наоѓа бакарот, парчињата на бакар? Бакаро го има во Македонија, се продава, го има во Скопје, меѓутоа цените се абнормално високи. Така. Затоа стрејќа моја Грција ми е поблиско. Сега бакаро, например, за длабење 0,2 дебелина. Така. Овај, да речиме, овие не пафтите, него тие се 0,5 пафтите, се на единица. Значи има неколку... Кога го гледаме, сето ова секојаш ни асоцира дека е потеклото некаде од Босфорот или од Турција. Бакаро, производите. Многу дани греи, сега личам на Клеопатра. Од тоа време тие ги носеат. Овие прекрасна е, ова преубава. Има многу, тоа е едно. На раквица. Сега, стрича... Ки испадне нашата Клеопатра, која што... На вистина интересно. А моделите сам не ги правиш? Се сам. Се сам. Тоа така ти доаѓа во како визија во тебе. Сечам. Е сега тука се, тука се неколку занаети. Првен треба лимар. Да се набави, да се сече и така натаму. Да се потоа да се обликува. Второ треба осет за гравирање, за моделирање, за и така натаму. Тоа е ајде уметнички дел да речам. А трето однатре сите целиот бакар е обложен со кожа. Да. Значи ете уште еден занаед. Мора да се познава кожата, чини не чини и така натаму. Лесно е да се најде еден човек спремен за се, така? Стрике моја шо, го имам нешто тоа врација. Уште една работа, многу работи се тука. И познавањето на камењата, за кој што подосна ќе говориме. Да, ќе говориме покасно. Значи, тука се, пример, за да се добие патината, патина боја. Тука веќе е хемија. Наставно се имам таму некаде. На после горењето, после готовото се мачка со специјална смеса, специјален прашок. Да. Се остава околу 48 сати и потемнува. Значи, после тоа со шмиргата гравираното се познава, ама затоа ова долу е веќе еден голем процес. Е, затоа да се добие еден производ, сака многу работа. Затоа кога и да те прашам, ми кажуваш дека работиш. Да. Долу постојано си во работа. Ние малку ќе одмориме со музика, а потоа ќе продолжиме пак за твојата работа и овие убавини кои што ти ги произведуваш. Значи, драги наши, следува музика, а потоа ќе говориме како, на кој начин и камењата си го наоѓаат своето место токму во овој накет. И рековме накет кој што им помага на луѓето, ете, баре во намалувањето на крвниот притисок или нормализирањето. Одиме и реумата, ете ме надополнува Ромео. Одиме со музика и се враќаме во студијото. Была руба, наличная.
Епа, драги мои, слушнавте Сузе Спасовска, не пееше да се памети овој ден. Верувам дека многумина од вас ке го запаметат овој ден, поради тоа што ние, еве, денеска во нашата емисија говориме за бакарот, односно производи од бакар, кои што не само што се за накит или за убавина или за привлечност, туку се ете и за подршка во однос на здравето, рековме, реуматичните заболувања и регулирање на крвниот притисок. Но човекот кој што ги работи, ете, така, одненадено му текнало да се изработува накит и морам да кажам дека успешно го прави сето тоа, иако светот на дланка патувал во многу земји, живеел во многу земји, во Европа, но и во далечната Австралија, каде што се занимаваше и со новинарството. Но сето тоа остана како една приказка за себе, а новата приказка ја отвори Ромео со накитот од бакар и драгите камења. Круната пред нас. Велиме венчална круна. Тие имаат друго име во однос на светоста, така би се рекло. Во венчална круна, така? Да. Сега карактеристично приказната, да ја речем, условно за круната. Гледав емисија за луѓе, венчавањето на млади од католичка вероисповест. Тие во црква се венчават со венци и венците си ги носат дома. И тоа им останува за век од венчавањето. И после деца и така натаму. Се продолжува, традицијата продолжува. Мене ми дојде идеја да направам круни. Мали да се им треба да се венча? И сакав да се венча со моите круни да остане. Така, ете, одбележа. Прашав попој, владици и така натаму, и тие го одобрија нештото што не треба. Сега треба да се освети и така натаму. И на излегувањето ќе се излезе со тие венци. Ги направив овој комплет, го понудив. Има ли разлика машка, женска? Има. Да? Има. Јас имам ставено камења, меѓутоа тука си е едната ристоса, другата богородица. Така, значи специјално се за машка, женска круна. Злато, сребро. Значи, има разлика. Да сега тука се некои идеи или нешто што имам сложно. Така, многу убаво изгледа, кралски. Како видим, што е најинтересно, абсурд е тоа. Кај нас во Македонија ги купуваат од Русија или од Грција? Обласно условни сум. Точно. Еден имење не спомнам, свештеник или црковно лице, ко ја виде, ги виде круните, се фрапира. Дали е можно некој овде да ги работи тие? Значи, веќе пример друг, благодарение на интернетот во Австралија, ги видоја круните, сега се прави некоја нова црква, ги сакаме овие круни во Австралија, си бидат од наши од Македонија. Значи, треба да пратаме еден пар, добро, ќе поминат месеци, години до тогаш, меѓутоа, не веќе се пројави интерес за овие наши круни. И дај Боже да ги има, сепак, нашето си е наше, така. На крај на краишто, си јас цел век, децата, Тони, па неговите деца и така на тоа, тоа ќе си остане традиција. Така. А тоа може во секоја куќа. И сега дојдовме до овие полудраги камења. Ги имаме во Македонија, ги немаме во Македонија. Како Ромео до нив? И по колку килограми ти тежат на грбот додека да стигнеш дома? Со многу работа? Сега, кога веќе стигна... Фака изгледа, така? Еден необработен камен. Еден необработен, ги има и други. Стигнавме до тоа, кога почнав со бакара, останав на бакар. Осетив празнина. За среќа моја имам една пријателка битолчанка, а јас сум окорели битолчанец. Тоа од фамилија, Ромео, веќе ме знаат како Ромео сликаро. Имам во Сингапур една пријателка која работи накит и држи обука за изработка на накит. Ги виде овие бакарите и ми вели, Роме, ти фали нешто. Тоа подсвеста си работеше. Дојдов до некој камења. Имам веќе многу пријатели из Македонија кои барат камен, кои работат со камен. Не ми прати узорци и веќе ми се роди идејата зашто да не ги вградам тие камења во накитот мој. Тука доби веќе две убави работи, да речам. Добивам бакар кој е зрачи здравје
И вметнат камен, секој камен си има своје значење. Ова морам да ја покажам една од најбараните на твојата страница. Ова е оникс. А целата како изгледа, значи освен ова кралицата што ја носи, ова е една од тие кралските. Како да е? Да, има многу. Нака ме побарат на мој профил како рамо и ќе видат многу. Многу накид. Така. Значи, почнем со камењата. Најново ми се јави една школска моја другарка и ми вели дека има нешто како дете нашла некој камчење. Ми прати слики. А сега тука е, тука ќе се најдам и јас и та езеро и тоа што тие камења биле джитнати некаде и така натаму. Ќе ги обработам тие камења, неизини. На мој накид ќе добие уникатен производ кој ќе ја остане. Поентата ми е, на секој во Македонија има најдено нешто. Вервајте, по улица секој камен има своја тежина. Секој камен има своје богатство, а Македонија е многу богата. Многу богата. Како велеше мојата внучка бабо, си најдов каменче во песокот, изгледа како срце, во облик на срце. Ете, децата како знаат да си одберат, но така и ние, нели нешто то ни прираснува за срцето? Не, ќе дам еден пример. Ние одиме на море, бериме камчина и се носиме дома од камчината шо на плажа. Сите тие имаат своја... Да, место. Да, да, во... Доживеат, така. Така, интересна работа. Се барали според здраве, според хороскоп, според нешто така? Има, да бараат, се... меѓутоа Македонија е тешка за вакви работи. Тешка е за сите ракотворци. Точно. Плюс законската регулатива не е регулирана како што треба за ракотворците. Да излези, јас сум бил и на базари, и на сајми. Ја знам таа проблематика. Тешко многу. Прво, репроматериал е редок. Овие камења, например, јас ги купував од Кина. Меѓутоа, ако ќе го добиев нештото преку Алиекспрес или поима неам кој, кој ќе го добиев, наместо на што го гледам на слика, добивам пластик. О, воопшто не е тоа, нема, тоа. Не е тоа, тоа е тоа. На средина тука има веќе обработени камења кои може да се вградат. Може да се веднаш вградат. Да. Овде имаме нешто такво. Јас се обидов од твојата голема торба да извадам повеќе за да видат нашите гледачи. Значи, еве, моите колеги доколку ме вадуват. Тоа е гранит. Тоа е оникс. И тоа другото е гранит. Меѓутоа има своја тежина, своја убавина. Тоа го имаме секаде околу нас. И тие веќе си го чекаат своето место, да. Каде би... Ги има. Биле присутни. Не само камењата. Сега, например, со овој бакаро, пак да не испадни фалење, имам пријатели и пријателки кои имаат спомени. Ова е една моја пријателка која ми вели, Рома, еве ти го сату. Спомен ми е, те молам да ми го комплетираш. Убава порака носи, јас неодамна, баш на мојот сопруг му велам, го чувам мојот часовник кој ми беше подарок од мајка ми и тоа за првата полуматура во осмо оделение. Ете, таквите спомени треба навистина да останат вака овековечени. Убава идеја. Убава идеја. Убава идеја. Сигурно имаат многу мини од своите дедовци, парадедовци, да, кои што се ете како... Да, веќе по автоматизам добива тежина споменот, веќе и здравје, и спомен, да, и така, убавини. Те врзува за нештото. И интересно. Да прашам, што најмногу сакаш да работиш од накитот? Што ти лежи така? Или се, во моментот? Фатам, во моментот, тоа е инспирација, во моментот што ќе... Штом почнам да сечам, веќе се раѓа нештето. Се дава форма по другата страна, веќе се раѓа. Се едно ми е, се шо ќе фатам, сакам да го работам, да го сработам. Гледам овде имаш и убава изработка на бакар со благослов, благословен да биде секој дом. И тоа го работам. И тоа е уникатно нешто. Или сега во Битола може да се најдат магнети. Магнетите обично се фотографи пластифицирани. Така? А сега магнети... на гравиран бакар, ала и Битола, сатот битолски, да? Например, на гравиран бакар магнети. Да, значи, има невероватно големи можности до работањето со бакаро.
Сега почнав реков и со месинг, ги набавив машините за електролиза, веќе зема замаз. Вела дека месингот е најтешкиот за обработка. За тебе ништо не е тешко. Веќе влегува што се за тебе баш ништо не е тешко. Ние повторно ќе одиме со музика и уште малку ни остана време да направиме една завршница за ова наше другарување. Одиме со музика и се враќаме во студио. Ете, неповторно во студиото и велиме дека накитот не е само задоволство кое што на една жена или на една дама или господин кој што би сакал да го има кај себе, но тоа е една врвна уметност. Рома, уметност, уметничка галерија, новинарство, спикерство, водителство, шетање. Каде се најде себе си? Имаш ли нешто, иако си дипломиран економист? Не сум дипломиран. Со економијата си? Да. Ета, без така. Диплома. Без диплома, така. Така ли? Така, немирен дух. Немирен дух? Сакам се, експериментирам. Се најдувам себе си во работењето, во... Не знам. Не знам што сум. Од каде уметничкото име Аспар?
Тоа е АСПР, Адриана Сузана Пеце Антонија Рома. А, семејството. Почетните имења на фамилијата моја. И па јас ке велам вака, добриот ангел Каспер. Не е Каспер, Аспар е. Се шегувам малко. Или на Фейсбук, како Рома, ќе ме најди секој. Секој, како Рома, па мислам дека и единствен си. Има уште неколку, ама најстар сум јас. Да, најстар, вели. Така. Необично име, кој потекнува од други простори? Велат, сите мислат дека сум тајанец. Не, филмско. Од Италија се знае. Море филмско е. Не знам. Нункото таа работа, не знам. Иначе јас сум македонец, окорели битолченец од стара фамилија, стара веќе. Докан за постојањето преку 350 години, значи, јас сум македонец. Сепак македонец со специфично име Роме. Да. Битолско момче. Значи, да кажеме за крај, производите се од бакар, наскоро ќе има и од месинг, може да се најдат бакар со посребреност, бакар со позлата, со скапоцени камења, драги камења, елементи кои што ви се прираснати до срце, така, на гледачите, можат да се внесат во целиот тој накет и да се добие еден нов лик со нешто што ви е на вистина многу пријатно или како велиме, нешто што ви буди спомени. Може да те најдат во Битола, може да те најдат на твојот Facebook профил, може да те најдат на твојот вебсайт, така? Тоа е веќе Астериум Галерија. Така. Иначе основач, а и тоа да го така кажам, основач на Сдружение на граѓани ракотворци, кое функционира сега првите 5 години и се додаде првото моје здружение Студио 5 или сега е Астериум 5 Битола, а тоа е здружение на граѓани. А основач сум на колонија ракотворци, балканска колонија така на ракотворци, единствена на Балкан. Ете во мојот ред ова не го кажав. Меѓутоа младите си го земат така ова во наследство, се едноставно се најдобам во се. Не, сега тимска работа е. Основното за сите ракотворци во Македонија во права смисла, ги имаме како наши членови. Можат да се најдат, можат да преку сајто да продаваат или така натаму и така натаму. На крајен крај што на каме побарат како пријатели, па ќе се договараме, ќе правиме, ќе работиме нешто. Колкава изгледа твојата работилница? Огромна ли? Не, мало е. Само тунело се наоѓа на друго место, тоа е веќе 2,5 метра долг. А иначе, колко е 3 на 3, можда 10 на квадрати. Нормално да кажеме. Нормална да работилница. Тука се веќе ги имам и тука ти е специјални машини за гланцање, за сечење на камења, за пескарење на камења, за бакар си имам одел бакар. Колко трае твојот работен ден? Не знам. Некојаш и 28 часа. Знам, се бајле, аз слезам и да се заборавиш, така. Да се заборавиш. Те носи сето ова, уште ова да го направам, уште ова да видам како ќе изгледа и сето тоа. Што да кажам, ти благодарам за ова убавина што ми ја представи мене лично и на гледачите. Ти посакувам пред се многу здравје, многу успешна работа и дај Боже многу дами да се пронајдат во овој накет и да изгледаат кралски како што изгледам денеска јас. Ти благодарам уште еднаш. Благодарам на поканата. Ќе се видиме пак. Да даде Господ. Епа, драги наши, тука сме пред самиот крај на ова наше другарување во среда на квечерина. Верувам дека оваа квечерина ви ја направив посебна. Доколку не пропуштивте токму денеска, можете да не следите веќе утре во репризното издание на оваа емисија, некаде 11 часот и 30 минути. За сите нашинци ширум светот преку сателитскиот канал или преку интернет телевизиите, ме преостанува да ве поздравам со многу бакне и уживајте во останатите мигови на ова попладне. Довидување.
nešto odam, tagata je kosam, si od živo, radostnike nosam. Ve, igraj so mene, otvori duša, neka se sme. Život, radostnike nosam.